Од 10 до 13 декември ќе се спроведува хуманитарната акција „Подај рака, биди човек“ во шест маркети во градот. По повод големиот христијански празник и патрон на градот Прилеп Свети Никола, планирано е оваа хуманитарна активност да собериме донации од храна. Сите хумани граѓани кои што пазаруваат можат да донираат. Истите тие артикли ќе ги донираме на социјално ранливи категории. Со тоа сакаме да ја покажеме нашата хуманост и да, значи, да го, она што и самиот Свети Никола своевремено го потенцирал и го правел, значи, донирал на болни, на луѓе кои што се изнемоштени и на сиромашни. Значи, ние ја продолжуваме таа традиција, планирано ни е за поголемите христијански празници истиве активности да ги спроведуваме. Се надеваме дека ќе има голем одзив, значи, особено пред овие новогодишни празници, бидејќи Нова година и празниците се празници за секого, а не само за оние кои што имаат повеќе. Значи, да споделиме хуманост е од интерес на сите. Организатор на оваа активност е Здружението Епилепсија Македонија, Црвениот крст на град Прилеп и поддржано е од општина Прилеп. Значи, артикли кои што може да се донираат се нерасиплива претежно роба, затоа што самото делење на пакетите со храна ќе биде непосредно пред Свети Никола.